Република Македонија оваа година ќе го затвори 17-тиот циклус на планот за интеграција во НАТО. Во очекување сме во што поскоро време да биде свикан состанокот на седиште на НАТО на кој што ќе бидат потврдени нашите заложби. На ниво на Министерство за надворешни работи и Министерство за одбрана веќе е презентиран планот минатата година што го имавме како 17-ти план за членство во НАТО. Очекуваме да се отвори 18-тиот циклус.